Чувте сигурно резултативе од првиот круг воопшто во цела држава не беа како што се надевавме, меѓутоа според некои проценки и пресметки со толку многу кандидати логично беше дека ќе се разлеат гласовите на повеќе страни. Сега отстрануваме само двајца од седумина и практично борбава и формално правно и политички почнува од нула. Значи сега како да немало прв круг, заборавете. Од нула до крај, до 8 мај, и ја мислам дека не само овде во Крушево, него ќе славиме и во цела Македонија. Нашиве политички противници кои се уште убедени дека ќе победат, нека живеат во тоа уверување, почнуваат да ги кажуваат овие муабети од што ги зборуваат уште и пред првиот круг, дека ќе била разликава толку голема и ќе сме немале никакви шанси да победиме и затоа ќе сме бойкотирале. Дали е логично да доаѓам ја во Крушево ако мислам да бойкотирам? Јас мислам заедно со сите вас да победам. Од Крушевскиот манифест до ден денешен во државата не има од различни етникуми. Никогаш немало само едни или само други. И затоа единствен рецепт за просперитет на држава и на млади, и на средна возраст, и на возраст, и на најстари, е да се почитуваме едни со други и да нема некој над другиот да биде. За жал, од против кандидатката од ВМРО ДПМН слушавме идеи за ревизија на рамковниот договор, според кој решенијата од 2001 биле за тоа време, а во меѓувреме треба да го менуваме уставот и да имаме граѓански устав. Значи, секогаш кога ќе чуете измени на уставот на дневен ред кај било кој политички субјект, треба да се посомневате дали нивната идеја е стварно да живееме сите подобро или повторно да се караме и расправаме каков ќе биде символот, каков ќе биде грбот, какви ќе бидат односите меѓу заедниците, кој какви права ќе има. Ние си го имаме тоа саглам уредено уште пред години и години. Од првиот устав, заклучно со 2001. Немаме потреба од нов устав и нови релации меѓу етничките заедници. Вие овде живеете и ве има од сите етнички заедници. Не дај Боже да почнеме наново да ги уредуваме односите, бидејќи тоа значи дека некој треба да добие повеќе права, а некој да добие помалку права. Ако некој во оваква мултиетничка држава и општество добива повеќе права, значи тоа го прави на грбот на некој друг. Не ни требаат нас нови уставни решенија.